Штипска Брегалница ја забележа првата победа во плейофот откако славеше во Кочани против Шкупи со резултат 2:0. Интересно е тоа што на оваа средба се до 90-тата минута немаше погодоци и кога сите очекуваа натпреварот да заврши 0:0, се случи токму спротивното. Во 90-тата минута Танушев го постигна победувачкиот гол за штипските сини, а 2 минути подоцна Ристовски зголеми на 2:0, пошто судијата означи крај на средбата. Еве ги останатите резултати од плейофот. Работнички Силекс 2:0, Вардар Шкендија 1:0, додека во плейаутот Царев Двор Металург Скопје 2:0 и Турново Ренова 0:0. Еве ја табелата во плейофот. Вардар е прв со 71 бод, Шкендија е втора со 66, следуваат Силекс со 43, Работнички со 39, Шкупи со 38 и Брегалница со 36 е на шестото место. Еве ја бодовната ситуација и во плейаутот. Турново е прв со 37, втора е Ренова со 35, трети е Царев Двор со 19 и Металург Скопје е на четвртото место со 16 освоени бодови.